Го избравме новиот централен одбор и по трет пат ја добивам довербата од членовите на собранието да ја водам граѓанската опција за Македонија и во наредниве 4 години. Тоа значи граѓанската опција за Македонија продолжува со својот континуитет, продолжува со своите принципиелни политики, гром и натаму ќе биде гласот на разумот во Република Македонија. Она што сметаме како партија дека и натаму ќе се залагаме за функционирање на правната држава, за функционална пазарна економија, дека ќе се залагаме за почитување на човековите права, но во исто време сметаме дека во Македонија мора да има помирување.